Почитувани сограѓани, синоќа на полноќ заврши постапката за ажурирање на членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и активна регистрација за престојните внатрепартиски избори за претседател на СДСМ. Во лично име сакам да се заблагодарам на сите членови на Општинската организација на СДСМ Делчево, кои што го ажурираа своето членство и кои што се пријавија како гласачи за престојните внатрепартиски избори на СДСМ. Воедно сакам да се заблагодарам на Општинската партиска комисија, на сите претседатели на месни одбори на СДСМ Делчево, како и на сите членови на тимовите, кои што во изминатите 30-ина дена континуирано беа присутни на терен за сработеното и својот ангажман, со што се ажурираа вкупно 1244 активни членови на Општинската организација на СДСМ Делчево. Со тоа, драги пријатели, Општинската организација на СДСМ Делчево ја изградивме во најмногубројната, најдобро организирана и најмоќна политичко-партиска организација, која што некогаш функционирала на територија на општина Делчево по воведувањето на плурализмот. Почитувани сограѓани, СДСМ е државотворна партија, која што постојано се менува и подобрува. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија докажа дека е прогресивна, модерна и европска партија која што воведува највисоки демократски стандарди. За прв пат во државата, претседател на партија ќе се бира во внатрепартиски непосредни избори, што претставува врв на внатрепартиската демократија. Процесот за избор на претседател на СДСМ, кој што ќе се случи на 21 март, ќе биде реализиран со највисоките организациски и демократски стандарди. Благодарам и останете во добро здравје.